За да тоа се случи, ние во најавата, односно во предизборната кампања, ветувавме дека ќе работиме согласно сите законски прописи и согласно статутот и деловникот за работа. За ова да биде вака, мора да имаме седница наредна, да донесеме одлука дека седниците на Советот во иднина би се пренесувале на некој медиум и би биле јавни, односно испочитувана јавноста. Денеска имавме и присутни гости, иако до крај не беше испочитуван деловникот, јас како претседател на Совет, заради она ветување кое што го имавме во предизборието, дозволив присутните да бидат гости на оваа седница на Советот, меѓутоа во иднина барам почитување на основните правила, односно деловникот за работа на Советот, присуството да биде најавено до службите на Советот на општина Прилеп и нема да има никаков проблем, односно ја задржуваме таа клаузула која што сме ја ветиле пред граѓаните дека на вистина седниците на Советот на општина Прилеп ќе бидат од јавен интерес и ќе бидат на достап на јавноста во Прилеп.